Постојано слушам за преданија кои се раскажуваат како тешко болни, несреќни, лица со хендикеп надежта ја врателе преку вербата. Размислувам, вербата е голема, но пречките се многу поголеми. Како глувите да ја слушнат литургијата, како слепите да ги видат зборовите во верските книги, како хендикепираните да му се помолат на Бог ако пред храмот наместо пристапна рампа имаат препрека. Дали верските заедници може да ги отстранат сите бариери за непречена молитва за сите? Многу прашања, време е за одговор. Бобан Алексов и денеска дојде да се помоли на Бог. Ја избра локалната црква Свети Николај во аеродром, бидејќи претходно завршил некои други обврски во овој дел на градот. Па доволно ми е желбата, да имаме желба да сакам да присуствувам во некој храм, дали во парокија кај мене кај што ми е наблиску, или во некој подалечен храм. Се трудам некако се снаѓам, дали имаме инвалидски комбиња преку ЈСП. Еден ден порано ги закажуваме и сега тие комбиња може сабота недела за во храм Божи да ги посетиме, бидејќи преку ден ни се за друга намена, за болница, за на работа, за во школство и тогаш не. Али сабота, недела и поручек можеш да присуствуваш на некој предавање во некој храм или на литургија додиш во недела и така дели со автобуси, па и некој браќа со возило и така да важно е доволно е Бог желбата да имам, ми ја спознава и така да ќе ми исполни на некој начин, а он знае на кој начин. Истиот ден, Имер Сефери дојде на молитва во Исабеговата џамија на Битпазар. Во џамија идем скоро секој ден за инвалидите. Било кој, не само инвалиди. Тоа тешки инвалиди што се тие не може секој ден да идат. Можат и дома да се кланјат, разбирате? И тие дома се кланјат. А ние што сме малку по да не сме толку инвалиди, идеме у џамија. Бобан и Имер делат иста судбина. Во ова општество се дел од лицата со посебни потреби. Но и двајцата се духовно поврзани за својата религија. Што доаѓам се кланјам, тоа ми е полесно. Многу ми е полесно, не се нервирам, ни ништо, као да сум нов, кога доаѓам во џамија се кланјам. Значи, тоа ти дава сила да вериш во себе, во све. Дали си инвалид или не си инвалид. Самиот Бог не ни дава искушенија поголеми, што ние можеме да ги издржиме, да ги стрпиме. Ни дава крст према силите наши. Доколку би ми дал на мене крст, некој потежок, што можам јас да го носам, јас би паднал на ова бекатон плочка и толку би било со мене. Значи, неки не можем. Али он ја знае, срцето ми го знае, силата му ја знае и така да такви искушенија ми праќа, за да јас и се калам преку тие искушенија, што повеќе се очистувам, за да бидам посличен со Бога. Бобан веќе 17 години е во количка. По сообраќајната несреќа од 2000 година. Сите овие години, црквата за него значи еден нов живот, што му ја враќа само до вербата. Леже во болницата Свети Еразмо Охридски во Охрид, во Костозглобна, и таму почнав да го спознавам Бога. Имаше храм Параклис посветен на Свети Еразмо и така си одев многу почесто. Имав некоја верба во Бога. Бев претходно традиционален, номинален верник, така да на празници Божи, Великдене, одев во храмовите Божи, или кога ќе имаш некогаш потреба, или така некој спатие, соборниот храм, па и ќе поминам, ќе запалам свеќе, ќе се помолам за здравје, или некоја желба да ти исполни Бог. Имер исто така верува во духовниот мир и затоа редовно доаѓа во џамија. Овде сонува и за денот кога би можел да замине и на аджилак. Ако дај Бог здравје, ќе идам. Кој сака да го види тој место, али малку специфично е, зашто со количка е многу
Со Бобан и со Имер посетив 2 верски објекта за да видам како се снаоѓаат во моментите кога имаат потреба да ги остварат своите верски потреби. И покрај очигледните бариери, бев изненаден од нивната смиреност, од нивната присебност и вербата да се совладаат сите пречки. Во ниту еден момент на нивните лица не видов гнев, не видов револт, што Господовиот храм за нив не е ист како и за сите други верници со кои тие денеска се разминаа. Дај Боже со верските заедници и со владата, по џамии да ставиме тие рампи, тие работи што можат инвалидите и со количка да влегуваат натре за да се клањат. Секогаш се наоѓал некој што ќе им помогне. Све тоа мислам дека Бог ми го прави, че тоа е по Божја промисла. Важно е желбата, моја желбата да изрезам и да му се помолам на него и верувам дека ќе ме исполни, зашто никогаш до сега не ме остил. Тоа е таа надеж што ги води. Секогаш имам некој кој ќе ми помогне. А и самиот збор богатство, баш да се истолкува зборот богатство, значи да бидеш Бога, да го имаш Бога во себе. Тоа е тоа, ние трагаме денеска луѓе по материјалното богатство, али самиот збор не е тоа богатство. Туку и да го имаш Бога, тоа е во смислата на зборот богатство. Да бидеш со Бога што побогат. Бобан и Имер се само дел од илјадниците кои, како и сите други, имаат право на непречен пристап до Божиот храм. Тие и утре и задутре ќе дојдат во џамијата или во црквата. Тоа го разбрав од нивната силна верба кон Бог. Но она што се уште не го открив е дали тие се осамени во овој процес. Затоа сакам да видам колку здруженијата кои се борат за правата на лицата со хендикеп во својата агенда го имаат и правото на непречена вероисповест на овие лица. Најблиску ми е Полио Плюс. Одам право таму. Неспорно е тоа дека голем дел на нашите верници, членови во здруженијето, луѓето одоколу им помагаат, дури и свештените лица, меѓутоа сепак мора да биде тоа направено на некој подостоинствен начин. Мора да биде прифатено и, како кажам, признаено и препознаено од страна на верските лидери дека не постоењето, односно доколку нивниот објект не е пристапен и достапен, тоа е дискриминација. Некоја значајна иницијатива не сме имале, меѓутоа, како викаме ние, законот треба да важи за сите, бидејќи од 2004 година се направени измените во законот за градба и е донесен правилникот, каде што точно е наведено дека и верските објекти, манастирите вклучително, мора да бидат во целост пристапни и достапни за граѓаните со хендикеп. И законот важи исто така и за религиските институции. Значи, првин мора да бидат пристапни и достапни. Вториот сегмент за кој што откако тие ќе станат пристапни и достапни, може да разговараме и може да иницираме иницијативи за активно вклучување на граѓаните со хендикеп како носители или свештени лица. Ние во Македонија не можеме да видиме ни едно свештено лице со хендикеп. Начинот на кој свештените лица ќе може да пренесат пораката од Бога, но таа треба да биде на пристапен и достапен начин. На кој начин таа порака ќе ја пренесат, например, до лицата со оштетен слух? Овде откривам дека Бобан и Имер имаат и многу други пречки кои тие не ми ги открија. Верската, литературата, начинот на презентирање на информациите за кон лицата со хендикеп, дали како ќе пристапите кон лице со интелектуална попреченост, кои што исто така се верници или припаѓаат кон некоја различните начини, потоа дали како и на кој начин ќе запалите свеќа, исто така и дискутабилно. Има многу прашања кои што треба, меѓутоа ние, како викаме, сме се уште заглавени од тоа дали треба да имаме рампа или не треба да имаме рампа. Овде разбрав со кои проблеми се соочуваат лицата со физички хендикеп, но од овој разговор сваќам и дека иницијативите на овој план како да не постојат или се многу ретки. Ми се чини дека и комуникацијата со верските заедници како да не е на најсоодветно ниво. Затоа ќе продолжам да барам одговори. Договорив разговор во кој сакам да откријам како лицата со оштетен слух да ги разберат пораките на верските представници. Нив не можете да ги видите во верските храмови, не од причина што не сакаат,
туку од причина што ги немаат неопходните услови за да можат да се чувствуваат удобно. Иако читаме во Новиот Завет дека верата доаѓа од слушање на Божјото Слово, тогаш една армија на граѓани на Република Македонија остануваат се уште како добри чекачи или, јас би рекла, запишани на листата на принудни атеисти. Обврската е наша, се разбира. Наша е да им се приближиме, еве им извакви телевизиски проекти, да чуеме за нивните потреби. Треба да кажеме дека некако и општеството, но и инвалидските организации, особено Сојузот на глувите, некако се држеа на дистанца едни од други, а за тоа глувите луѓе ја платија цената. Неодамна, значи низ месеци наназад, разговаравме за оваа потреба со Националниот сојуз на глуви и наглуви на Македонија и она што досега е направено може да се изреферира дека тоа се богослужбите за најголемите христијански празници, Великден и Божик, кои македонската телевизија секоја година ги преведува со овозможување, ги адаптира со превод на македонски знаковен јазик. И тоа е се. Овде само ми се продлабочија дилемите и уверувањето дека сум ја одбрал вистинската тема. Потребно е да се работи на создавање на нови поими од областа на религијата, бидејќи глувите луѓе не слушаат радио, не следат телевизиски емисии на ниту еден од постоечките канали на македонското поднебие, бидејќи тие немаат титул, ни една содржина од областа на веронаука, не им е блиска и ако направите една анкета, јас сум взела за право да го слушнам нивното мислење, тие се жедни. Тие се жедни да слушнат за Божјото Слово. Се повеќе откривам дека лицата со посебни потреби се соочуваат со бариери за кои воопшто не сум размислувал. Нашите родители, кои се со оштетен слух и говор, се разбира кога ќе се вратам назад, нели, раѓаат деца. Тие деца треба да бидат крстени. Еве ќе зборувам за христијанството. Глувиот човек го нема контактот со свештените лица. И знаете, за секој чекор, ако вас ви треба преведувач, а државата не ги услишила тие потреби до ден денеска, никогаш и никаде, тогаш останува да чекате и да на некого да му текне дека ќе треба да го одработиме, а тоа е многу сериозен проект, бидејќи ако сме верни во Бога, бидејќи ова општество е општество за сите. Ако ние веруваме во Бога, тогаш треба да бидеме вистински заложници, не само декларативно, бидејќи и глувите се деца на Бога. Пред да заминам од овој разговор, одговорите ме насочија и кон една друга категорија на лица со посебни потреби. Лицата со оштетен вид. Воопшто целокупната слика не е многу поволна за движење на сам слеп човек во Република Македонија, така да следно тоа, ако ова го земеме во предвид, нормално е дека тоа ќе се однесува и на верските објекти и самиот пристап до нив. Иначе во однос на делот на верските објекти, тоа и нема потреба некаква пристапност, бидејќи таму има луѓе кои што ќе бидат во ситуација да ви помогнат. Меѓутоа, вие треба да дојдете прво до нив. Тоа е основната цел. Значи, во однос на литературата нешто е направено. Морате да разберете дека ние како држава сме многу млади, значи изминатите 25 години самостојност. За овој период втората работа која што треба да се земе во обзир е целокупната економска ситуација која што имаме ние тука. Значи ние не сме мокни, печатењето на Брајлево писмо е изуzetно скапо. Нашата определба е тоа да оди на вебсайт и оди на вебсайт тоа што генерално на слепите им е достапно во секој момент, во секое време и одма. Има направено одредени чекори, тие се срамежливи, мали, недоволни, меѓутоа она што е направено е за поздравување, значи дека треба да се продолжи понатаму. Во однос на верските објекти, тие немаат одредени тактилни патеки за слепи, така да генерално таму ја одите фамилиарно или со некаква придружба. Иако не се согласувам во потполност со ставовите, ги разбирам аргументите зошто толку малку е направено, а и ме радува моментот што за овој дел интерес пројавиле и верските заедници околу прилагодувањето на дел од литературата. Првата македонска книга
било каква на Браево писмо отпечатена кај нас во Република Македонија 96-та. Ако земете Србија и Бугари се 100 години пред нас. Значи сигурно таму е нешто подобра ситуацијата во однос на верските објекти немаат ни они тактилни патеки, зборам за комшилукот. Иначе русите имаат ова што вие го спомнавте, сигурно е многу подобро уредено, Ватикан е одлично уредено, во Германија е супер добро уредено. Меѓутоа, ние како Сојуз, па во соработка со Библиска заедница, предпочитаме да одиме по нивните стапки. Сигурно сме многу назад и ќе ни треба време да ги стигнеме и не верувам дека може да ги стигнеме. Дали сте слеп муслиман или сте слеп христијанин, воопшто не се разликува. Вие сте пред се слеп и вашите потреби во однос на тој дел не се разликуваат. За жал, се уште Куранот го неаме работено во Македонија. Се надевам дека ето после оваа емисија ќе се пројави интерес од некој тоа да го поддржи финансиски и така натаму и ние сме и ќе бидеме во можност тоа да го направиме и да им биде и нив достапно. Уствари ја бил и најсреќен кога тоа би се случило. По сите овие разговори заклучив едно. На лицата со хендикеп, религијата им е еден од најсилните столбови на нивната самодоверба. Но има многу работа за тие спокојно да ги остварат верските права. Верувањето пак од друга страна или онај елемент кој што ние сметаме дека е корисен е подигнувањето на самодовербата и наоѓањето на можност да се помирите со судбината која што ви е направена. Меѓутоа, немањето рампа не е судбина. Тоа е обврска на институцијата. Глувиот човек, освен тоа што не слуша, ги има сите други исти квалитети и исти духовни потреби. Љубов, повредување чувства, распаѓање на бракови, ако сакате, нив подеднакво ги допираат сите овие животни проблеми. И кога еден човек со оштетен слух и говор би имал можност во црква да влезе или во верски објект, во другите деноминации, каде се тука ве зборуваме и за католичката црква, и македонската православна, евангелската, методистичката, харизматска, пентакосална, ние имаме на листа на такви верски заедници, но тие се поголови од главите. Сега е моментот да поразговарам и со представниците на верските заедници, да ги слушнам нивните ставови. Но претходно ќе заминам до Гевгелијан. Таму разбрав дека од неодамна функционира проект на католичката црква, посветен на децата со препреки во развојот. Изработуваат украси од глина, правиме цвеќенца со помош на тесто и калапи, кои подоцна ќе ги продаваме и парите собрани од продажбата ќе одат во хуманитарни цели. Исто така работиме и со родителите. Имаме месечни социоедукативни активности наменети за нив, за како и тие дома и понатаму да продолжат да работат со нив, затоа што успехот доаѓа ако сите заедно работиме на проблемот, но и сакаме да потикнеме локалните заедници, односно бизнис компании, имаме таргетирано 10 кои што ќе ни помогнат во проектот со тоа што ќе дадат свои донации, помош, за тоа што нас не е многу битно што после третата година на кој начин ќе опстои овој проект, а тоа можеме да го постигнеме само доколку преку оваа работилница произведеме социоекономски активности, еден вид социјално предпријатие, децата од овде да почнат да работат во приватни фирми, да добијат свое вработување. Го искористив моментот да го слушнам ставот и на католичката црква за мојата тема. Самиот Бог од нас Бог го бара. Помогнете им на тие кои што најмногу имаат потреба. Не само тие кои што можат да дојдат, него и ние, јас како свештеник одам во посета кај нив дома. Едно е посетата во која прави тие да се осетат дека не се заборавени, дека во разговорот гледам дали имат материјална или своја потешкотија, бидејќи некои деца имам деца
кои што и не можат да зборуваат, тогаш се гледа тажното лице на родителот, па зборуваме со родителот, наоѓаме начин како да им помогнеме. На враќање кон Скопје ги договорив Илхрам Еминов, теолог на Исламската верска заедница, и отец Зоран Велковски, свештеник на Македонската православна црква. Да бидам искрен, без двоумење го прифатија предизвикот да одговорат на прашањето дали лицата со посебни потреби се заборавени од верските заедници. Кога станува збор за лицата со посебни потреби, колку црквата и колку џамијата се достапни за тие лица? Поголемиот дел од нашите новоизградени храмови, кои што се поголеми во нашата држава од неодамно минато, се изградува за луѓето што се со инвалидитет, се изградува рампи така наречени, или пак оние храмови кои што се на рамна површина, тогаш не треба нема таква потреба да се изгради рампа за тие лица, но имаме и период, односно во турското робство, кога храмовите морале да се градат во земјата до одредена површина, па тие денеска се како културни споменици, заради тоа ние треба да побараме одредена дозвола за да изградиме такво нешто во храмовите. Но сепак и да нема такво нешто, луѓето кои што се присутни во храмот, верниците на света литургија, додека видат дека некој човек има потреба да влезе во храмот, што е во, например, инвалидска количка, тогаш треба да му се помогне, бидејќи оној кој што ќе му помогне на вистина, не само што дошол на светата литургија да му се помоли на Бога, воедно тој прави и добро дело, така да кога ќе си замине, тој ќе си замине и поисполнет од Бога. Како е во Исламската верска заедница, во џамиите? Џамијата е Аллахова куќа. Џамијата е свет објект. Така да пристапот до светот овај објект е отворен за сите луѓе, без разлика на боја, религија. Во овој случај кога зборуваме за достапноста на лицата кои имаат посебни потреби, џамијата ги има отворени вратите. Во секоја џамија, посебно тие џамии кои се изградени во средини каде има голем број на верници. Проектот на џамијата предвидува посебно место при влез и престој на тие лица кои имаат посебни потреби. Исто така, секој верник, знаејќи дека џамијата е објект каде се едуцираат верниците, во таа едукација тие се образуваат да се задолжени да им помогнат на тие кои имаат посебна потреба. Така да, помошта, таа хуманост што произлегува од џамијата и од верниците, таа е видлива при секој момент кога има потреба да се направи тоа. Конкретно, во Скопје и околината, скоро сите џамии имаат пристап за тие лица кои имаат овај потреба. Тоа сте го правиле само иницијативно или по барање на Сдруженијата на лица со хендикеп? Тоа е по барање и од лицата со посебни потреби, но имајќи предвид дека сегогаш ова било дел од џамијата. Бидејќи сегогаш постоеле луѓето кои имаат посебна потреба, така да скоро сите џамии ги имаат тие елементи. Пројавуваат ли интерес Сдруженијата кои се борат за заштита на правата или пристапноста на лицата со посебни потреби за непречено остварување на верските права, барале ли од вас како МПЦ или од вас како ИВА за сите начини и форми на сите лица да бидат некако возможени за непречено практикување на религијата? Да, има такви побарувања, но иницијатива и како од нас како црква. Ќе го земам за пример она што го изработи Библиското здружение на Република Македонија со преведувањето на 4 евангелија според евангелистите Матеј, Марко, Лука и Јован во Браево писмо, односно за лицата кои што се со попреченост во видот. Од нивна страна во некои моменти барањето било директно, во некои моменти било индиректно.
но во глобала нивните барања со сите наши средства се трудиме да им ги исполниме. Конкретно, Исламската верска заедница работи во тој аспект, изработува учебници со знаци за тие лица кои имаат потреба на таков начин да се учат. Исто така се работи и за Куранот да биде достапен за тие лица кои имаат попреченост. До сега имаме само учебник кој се вика Елиф. Тој учебник служи за првите чекори за познавање на исламската вера. Од досегашниот разговор сваќам дека кај нив постои желба за унапредување на пристапноста до верските објекти за лицата со посебни потреби. Но јас имам дополнителни прашања. Во практичниот живот, достапност на литература, достапност на литургии, на молитвите. Во секоја џамија, џамискиот имаме задолжен да има предвид дека во средината на верниците има луѓе кои, например, имаат се од таа категорија глувонемци. Така да нивното предавање во џамија за нивниот јазик во посебни моменти се собираат групно и за нив се одржува во посебен ден. До овој момент и со материјали, и со све тоа друго што е потребно за лицата кои имаат посебни потреби, до сега Исламската верска заедница со се џамиите успевале до некаде нивните барања, нивните услови да ги исполнат. Знаат ли кај да ги најдат тие материјали? Може да бидат да стигнат до нив? Скоро секоја џамија, посебно тие џамии кои се изградени низ градови, тие поседуваат такви материјали, а истовремено тие материјали може да се наоѓаат и во самата Исламска верска заедница. Бревото писмо преведени се 4 евангелија според Матеј, Марко, Лука и Ова е едно од евангелијата. Тоа е едно од евангелијата, ова е евангелијето според Матеј. Тоа е еден примерок ваков или постојат? Постојат повеќе примероци. Има во некои издавачки куќи и во просториите на Скопската епархија можат во библиското здружение да се најдат. Ова е за луѓето како што со оштетен вид. Со оштетен вид, за да биде достапна ова Слово Божјо до нив, за да бидат и тие неоддалечени од Божјата вистина, од светлината наша Господ Исус Христос. Додека пак за луѓето, за лицата кои што се со попреченост во говорот и во слухот, се работи сега и на тоа, се преведува во знаковен јазик целокупната Библија, но и на самите литургии. Е познато за поголемите празници, за време додека трае Божествената литургија, на малите ТВ екрани по иницијатива и од наша страна од црквата. И тоа го прави македонската телевизија која прави пренос. Да, но сепак тоа е со наша иницијатива од нашата црква и од иницијатива на Сдруженијето за лицата. И тие кои имаат попречена видливост, говор или слух, и тие се верници. И за нив треба да се мисли. Исламската верска заедница тоа го има направено. И за ова категорија на луѓе, што се однесува до тие лица кои имаат попреченост во говорот и во слухот, имаше посебен проект од страна на Исламската верска заедница со дефектологот господинот Ремзи Бала. Во просториите на Исламската заедница една недела се организираше проектот за објаснување на исламската вера за тие лица кои имаат посебни потреби, така да преведувањето на Куранот и на Елифот, овој материјал се разбира дека се прави и од страна на ИВЗ, но помошта од здруженијата сегаш било добре дојдено.
крај да ве прашам, сте задоволни од тоа што како институции го правите за овие лица? Во моментот кога тие се задоволни, се разбира дека и ние сме задоволни. Све што е во наша можност за нивно добро, тие да се осеќаат поблиску, тие да се осеќаат поотворени, се разбира дека Исламската верска заедница и сите други верски заедници работат во овој правец. Во состојба сме и кога тие самите не може да присуствуваат во храмовите, се организираме како свештеници. Јас можам да кажам за Скопската епархија, дека ги посетуваме тие лица кои не може да дојдат во храмот, да ги посетиме бидејќи се болни, неподвижни, да им однесеме света причест, каде што и тие можат да го примат телото и крвта Господови, како и сите останати верници. Од овој разговор заклучувам дека кај верските заедници недостасува самокритичност и акцентираат позитивните примери. Иако од разговорите претходно дознав дека лицата со посебни потреби и издруженијата за нивните права сметаат дека пристапноста до верските објекти не е најсоодветна. Но заклучокот дали и колку таа е доволна, донесете го самите. Ако некој од вас во овие 30 на минути размислуваа што е истата страна во емисија за религија посветена на лицата со посебни потреби, одговорите не ги барајте во верските книги и во теологијата, туку во совеста на верските институции. Истата страна е слободното практикување на вера без бариери. Направете нешто повеќе. Се гледаме следната сабота.